се кати ноќта црна, се рути карпа мрак, и петли в село пеат, и зората се зори, над карпа в крв се мие, и темнината пие, силно светнал ден. Овие стихови на поетот, револуционер и борец за слобода на македонскиот народ Коста Апостолов Солев, или едноставно Рацин, зрачеле верба и оптимизам во тешкото време кое македонскиот народ го живеел во периодот меѓу двете светски војни. Коста Солев Рацин е интелектуалец како што ретко кога во Македонија се појавил и како што секоја литература, секоја зима би посакала да го има во своите рамки. Се чини дека неговата личност и дело се уште останува недопирната во некои аспекти, кои не се само аспект на историјата, политиката, символот на македонскиот културен идентитет, како што тој несомнено е, туку до она што е тој Кочо Рацин како творец, како поет, како лирик. Пораснат со страдањата на својот поробен народ, Рацин ја опеал неговата тага и болка, но и неговата револуционерна традиција и желба за равноправност со останатите балкански народи. Иако најчесто е препознаван како поет и автор на вонвременската збирка песни «Били мугри», Рацин е повеќе од уметник-интелектуалец. Тој представува посебна фигура во целото национално ослободително движење на македонскиот народ, застапувајќи се пред се за македонскиот јазик и за македонската државност. Рацин беше човек кој секогаш чекореше пред собственото време. Големите поети, големите луѓе, токму ги препознаваме по тоа. Тие секогаш одат и припаѓаат во иднината. Коста Солев Рацин е роден во 1908 година, е прво дете на гранчарите Апостол и Марија Солеви. Во нивното многудетно семејство, од 9 деца живи останале само 6: Грозда, Кочо, Димко, Никола, Деса и Александар. Поради тешката материјална положба, бил принуден да го прекине школувањето по завршувањето на вториот клас гимназија. Татко му го ангажирал како свој наследник на гранчарскиот занает во нивната гранчарска работилница. Тука започнува да се раѓа легендата. Светлото на денот го користел за да му помогне на татко му, а ноќе го живеел својот друг живот. Во ниската таванска просторија, тој поминувал долги часови самообразувајки се, читајки и размислувајки за светлата иднина на обесправените работници. Постои таа приказната за едно младо момче, син на грнчар, кој во Велешката чаршија морал многу брзо да го напушти образованието, да се врати во дукенот на татко му, и потоа со една извонредна упорност понатаму да се самообразува. Уште во младоста можел да ја увиди и почувствува неподносливата положба на неговите сограѓани преку политиката на Кралството СХС за денационализација и асимилација на македонците. Привлечен од напредните идеи за социјална равноправност, Коста Солев се движел меѓу прогресивната велешка младина. Во 1924 година, на 16 годишна возраст, станал член на Сојузот на комунистичката омладина на Југославија СКОЈ, а веднаш потоа и на Комунистичката партија на Југославија, скратено КПЈ. Веќе следната, 1925 година, станал секретар на новоформираниот работнички спортски клуб «Напредок». Истовремено се запознал и се вклучил во новоформираната македонска политичка организација ВМРО Обединета. Тој живее во време кога марксизмот представува една знамоносец на целокупното прогресивно човештво, кога многу генерации млади писатели, поети, интелектуалци, работници се воздигнуваа со славата на Октомвриската револуција.
Заокружувајќи ги првите две децении од својот макотрпен и кратковечен живот, младиот и заљубен Кочо ги пишува своите стихови од младината. Тој толку длабоко навлегол во филозофијата, во јазиците француски, германски, руски, чешки и така натака, што се виде еден голем интерес во сите пори од обштествениот живот во кој тој твори и живее. Како и секој млад човек, тој е обземен со љубовните лирски трепети, инспирирани од убавата Рахилка Раца Фирфова, ученичка во шести клас гимназија. Веќе на почетокот на 1928 година започнал да испраќа картички со љубовни пораки. У тоа време, значи, не се сеќавам да имало период кога сум могла да го видам као човек, као ученик, као физиономија у школскиот двор. Значи, не присуствува. Можам да кажам, сум го видела. А ни тој, ни ја, својот глас не сме си го чули. Во 1928 година создава една збирка која што се вика антологија на болката, која што содржи 24 песни, а вклучително во неја можеме да ги додадем и тие 31 картичка од кои што се подпишувал и ги упатувал на саканата Рахилка Раца. Тие први негови песни се напишани со неговата крв. Напишани се заради што? Заради љубов. Интересно е што неговите два псевдоними, Рацин и Невен Пејко, се превземени од жени кои ги љубел. Значи, едната е почената Раца, втората е богатата чорбаджиска керка Невенка Вујч. Го земам твоето име како мое, а затоа ти подарувам бесмртност, кондензиран воздив по тебе, антологија на болката и мое портре, ако побараш. Капка крв од моето тело и душа ја имаш веќе. Моето идно име ме врзува за секогаш со тебе. Почнала да иде препишката, мајка ми ви кажа, фо ти неписмена жена, она ме праша. Кој е мој тетко кој што ти пише волку често? Се успокои кога ја и кажа така како што мисла. И ја мама не го познава. Ја тоа брзо го пренесов на другархите како доживљај. И веднага шистиот ден текстот на памет. Сите го знаете. И ја и моите другарки и сите. За секоја картичка они знаја една ќе почне и готово сите као напаметно учени. Според многу сведоци, Рацин бил човек со јак еротски импулс. Односно, како маж, тој многу бурно, дури идеалистички се влюбувал. Постои нешто у него внатре кое дојдено е до степен да избие. Дали имам ја некаква заслуга? Не сме. Некој сака да каже да, а ја не мислам баш така. Дали ми годи? И тука сум нашла една мерка на умереност. Она што најмногу побудува интерес кај луѓето е картичката од 6 октомври 1928 година, кога Кочо Солев го зеде моето име како псевдоним, односно како свое презиме. Тогаш не можав да предпоставам дека тоа име ќе заземе толку значајно место во македонската литературна историја. Дванаесети ноември 1928 година, во надписот што ни зборуваат цифрите за годинашниот извоз од Македонија, широката јавност ќе се запознае со Рацин. Паралелно со книжената дејност, Коста Солев развива и револуционерна дејност во рамките на тогашната комунистичка партија на Југославија. Активно работи меѓу младината, објавува летоци, се движи меѓу населението, учествува на разни состаноци во кои што ја истакнува тешката
положба во која што се наоѓал македонскиот народ. Поради тоа, Коста Солев Рацин е избран како единствен представник на КПЈ од Велес да учествува на четвртиот конгрес на комунистичката партија, кој што се одржал во Дрезден. На конгресот тој настапил под името Димитров и не бил само пасивен слушател, туку активно се вклучил во неговата работа со своји излагања, преку кои дал сликовити описи на тешката економска состојба на македонскиот селанец и на теророт што се спроведувал врз него од страна на разните српски и бугарски банди. Цврстите ставови и приземноста на Рацин придонеле на четвртиот конгрес тој да биде избран за член на Централниот комитет на КПЈ, што представувало голема чест и признание за неговата дотогашна активност. Истовремено, со прифаќањето на комунизмот кај Рацин имаме нагласено една многу друга силна компонента, тоа е македонската национална компонента. Враќањето во Македонија било проследено со низа потешкотии. На австриско-југословенската граница бил уапсен и затворен под сомнение за нарушување на јавната безбедност и поредок во државата. Заедно со неговиот сопатник Параќ ги поминуваат голготите во околиските затвори во Маренберг, Марибор и Сплит. По повеќе од 3-месечни полициски тортури, државниот обвинител од Сплит донел одлука за ослободување од обвинението, пошто Рацин се враќа во родниот крај. Во тоа време, вардарскиот дел на Македонија бил арена на крвави пресметки помеѓу четите на српската влада и на Ванчо Михајлов. Под изговор дека обезбедуваат ред и мир, во вардарскиот дел на Македонија се наоѓале 35.000 вооружени луѓе, односно 2/3 од вкупната жандармерија во Кралството Југославија. Во 30-тите години на 20-тиот век, Коста Солев почнал да ги покажува своите вистински интелектуални капацитети. Тоа е времето кога задлабочено и творечки навлегува во духовното наследство на предходниците – браќата Миладиновци, Кирил Пејчиновик, Крсте Петков Мисирков, Рајко Жензифов и други. Пишувал поезија, раскази, есеи, критички осврти, филозофски согледби, реферати, работел како коректор и редактор на неколку вестници, пишувал и умножувал летоци. Сето тоа било во функција на потикнување на работничката класа, односно народот, дека со сплотени сили може да се урне неправедниот систем. Во еден од летоците, Раци напишал: «Комунисти, младинци, ставете се на чело на работниците, сиромашните селани и угнетувани во борба за леп и работа, за слобода и независност на Македонија». Тој со одделни интелектуалци, како што бил на Бипер Лјуба Петрович, конзул, води жестоки дебати околу тоа, дали на македонски јазик може да се пишува литература, бидејќи дел од македонските интелектуалци, или тој како што ги смета салонски марксисти, сметале дека македонскиот јазик е сиромашен, дека не е богат, дека на него не може да се изрази целокупните нијанси на изразување на една поетика, на сензибилитет, на чувства и така натаму. Напротив, Рацин со неговиот жесток, буен темперамент до крај го брани достоинството на македонскиот јазик, сметајќи дека централното македонско подрачје треба да биде основата на тој нов литературен јазик кој ќе се развива, кој ќе цути во новата ослободена македонска држава, а исто така смета дека мора да се искориста сите диалекти од македонското село, каде се крие богатство на различни синоними на еден исти збор, и затоа тој неуморно почнува да запишува различни зборови и изрази кои се присутни кај повеќето диалекти. Во 1929-та, по воведувањето на 6 јануарската диктатура во Југославија, партиската организација на КПЈ била целосно разбиена. Процесот на обновување на организационата мрежа во Македонија се случува дури во 1932-33 година, кога бил формиран областен комитет на КПЈ за Македонија, во чиј состав покрај Никола Оровчанец и Живоин Кюрчик влегол и Рацин. Во тоа време Рацин започнал да го уредува и партиското гласило, весникот Искра, кој излегувал илегално и од кој се издале само два броја.
Поради ваквите негови активности, Рацин е повторно уапсен. Настапила страшна тортура врз него, која трајала 6 месеци. Конечно, осуден е на 4 години строг затвор во Сремска Митровица. Со делумната амнестија на политичките затвореници во декември 1935 година и тој е ослободен. Во тој период еден од интересите на Рацин е научниот социализам. Дошол до тоа да биде еден од толкувачите на филозофијата на Хегел. Тука до израз доаѓа неговата извонредна интелектуална мок, интелектуална способност. Со огромен напор тој го учи германскиот јазик, бидејќи е влюбеник во ова Хегелова филозофија, посебно во филозофијата, истовремено филозофијата на Енгелс. Може да се каже дека Рацин не случајно бил заинтригиран да го проучува богомилството. Изгледа, откако тој добро го проучил и прочитал многу статии за богомилите, тој наоѓа некаква сличност со социјалната беда, со социјалната ситуација што тогаш владее во нашата земја, и во богомилите тој како да наоѓа некакво совпаѓање. Како логично продолжување на неговиот интерес за уметничка проза, Рацин го напишал романот «Опиум». Во него го опишувал макотрпниот живот на работниците и средствата и методите кои системот ги употребувал за негова експлоатација. За романот дознаваме од преписката на Рацин со неговиот пријател Стеван Галогожа. Романот бил подготвен и упатен до редакциите на повеќе познати тогашни напредни литературни списанија, уредништва. Меѓутоа, за жал, некаде помеѓу 1933-та и 1935-та година, ракописот се губи. Истава година е значајна и поради тоа што излегува збирката песни, во која Рацин се појавува како коавтор, заедно со Јован Ѓоргевиќ и Александар Аксиќ. Особено впечатлива била неговата песна «Ватромет», пред се поради експлицитно изразениот пролетерски повик и јасната визија за борбата за слобода на работникот. Иако бил ангажиран на социјален план, Рацин не го занемарил националното прашање. Следејќи го патот на македонските револуционери од славната илинденска епопеја, тој се чувствувал повикан да ја истакне подготвеноста на македонците да се изборат за својата слобода. Илинден е најголемата дата у целата досегашна борба на македонскиот народ. Илинден беше првиот вистински пат и едничок начин да се ослободи тој народ. И као таков, тој покажа со крваво платено искуство како треба да се води таја борба и како секога, кога не се оди по него, се платја со скапа крв и борбата заостанува назад. Во април 1936 година, Рацин во списанието «Книжевник» за прв пат јавно ја објавил песната «До еден работник» на мајчин македонски јазик. Веќе следната година, во 1937 година, ја создава и втората песна баш на македонски јазик, «Тутуноберачите», која што представува своевидно продолжение на неговите заложби за употреба на македонски јазик со искористување на македонскиот фолклор. Вториот љубовен занес на Рацин се случува во средината на 30-тите години. Љубовта кон Невенка Вуик, ќерка на учителот Велес, ќе остави длабоки траги во неговиот живот и во неговото понатамошно творештво. Невенка Вуик, што спомнувам и што знам лично, тоа е ова, е. Значи, ако има која да оставила траги кај Кочо Рацин, тоа е важно. Кочо беше од мене повозрасен само една година, така што имавме многу слични или исти интересирања на младешките години. Туку што се бевме, така да се каже, извлекле од детството. Бевме бескрајно љубопитни, сакавме да ѕирнеме во секоја книга, желни за сознанија и за образование.
Бевме и романтично настроени. Ја сакавме музиката, природата и други слични работи. Си ги доверувавме еден на друг своите мали тајни. Имавме обичај понекогаш, наутро, само крадешкум да се измолкнеме од дома и на еден брег да го чекаме изгревот на сонцето. Тогаш слушнав како кочо мрмори, бели мугри, бели мугри, и ми објаснуваше што значи тоа. Ја сакавме природата и тие наши мугри. Од зачуваните писма во периодот меѓу 1936 и 1937 година може да се видат взаемните чувства кои двајцата млади ги имале еден кон друг. Во својот избор, во неговиот живот, се гнездени секако неговата неповторлива, најголема љубов, Невенка Вујич. Меѓутоа, не помалку значајни се љубовните, човечките, а Рацин знаел безмерно да се дарува за убавината и за вистинските доживувања во животот, да биде со Малина Попиванова и со Руменка Хаџипанзова. Всушност, Малина Попиванова е прогонета од Сибир и заедно со неа тие ќе се најдат во 1928 година на четвртиот конгрес на Комунистичката партија на Југославија. Негова непомалу голема љубов била исто така една многу убава, даровита, умна, тогаш студентка по германистика од Велес, Руменка Хаџипанзова. Во периодот меѓу двете светски војни, во тогашната прогресивна југословенска јавност, Рацин е најмаркантната и единствена фигура од македонскиот јавен, политички и културен живот, позната и преку својата револуционерна дејност и по силата на пишаниот збор. Во однос на доаѓањето на Хитлер на власт, Коста Рацин покажува едно огромно визионерство. Тој смета дека Хитлер победува врз основа на тоа што има наединство во работничкото движење и дека тој набрзо ќе направи една чистка на сите прогресивни сили, интелектуални, комунистички, така натаму во Германија, со кое повеќето негови соговорници од комунистичките и прогресивни кругови во Скопје не се согласуваат. Коминтерната до 1935 година на свој седми конгрес ја промовира таа политика на народни фронтови, додека Рацин две години порано ја сватил потребата, значи, од формирање на такви прогресивен, таков прогресивен народен фронт. Взаемното влијание на Рацин и студентската младина од Македонија е силно забележливо во платформата на Македонскиот народен покрет или МАНАПО. Нејзината идејно-политичка ориентација, меѓу другото, вклучувала барање за национална слобода и рамноправност на македонскиот народ во рамките на една југословенска федерација, воспоставување вистинска демократија и создавање пријателски односи со Советскиот сојуз. Во 1939 година Кочо Рацин заминува во Загреб, каде што се сретнува со луѓе кои што треба да ја подготват и да ја издадат од печат неговата стихозбирка Бели мугри. Бели мугри е објавена во непосредна близина на Загреб, местото Самобор, во 1939 година, и е отпечатена во печатницата на Драгутин Шпулер. Во определено време, дојде самиот Кузман Јосифовски од правецот на дуќанот на Коста Циривири и ми предаде полн и доста тежок куфер. Потоа Кузман ми соопшти дека во куферот се отпечатените песни на Рацин били мугри, од кои значително количество треба да бидат однесени и растурени во Македонија пред да бидат дадени на цензурирање. А доколку цензурата ги забрани песните, да не успее да ги заплени и уништи сите отпечатени примероци. Неговите бели мугри се нешто што е голема гордост на македонската литература, но не само од книжевен аспект, туку и од аспект на една, на еден симбол на националниот идентитет. Социјалниот и револуционерен карактер на 12-те песни, колку што ги има во стихозбирката, представува нивен белек. Рацин го проследува развојот на работникот, од тивок поданик до бурен револуционер.
Во песната «Татунчо», Рацин интуитивно како да ја почувствувал собствената смрт, пренесувајќи порака за високите човечки идеали. Ако куќа не направив со високи шимшир порти, куќа цел свет братски ми е, братски срце што отвора, срце порта највисока, срце куќа најширока. Кога говориме за Рацин, пред се мислиме, и поинаку не можеме да расудуваме, за голем поет од светски ранг. Рацин не подлежи на ниту една школа. Не подлежи на политика и на политиканство. Токму врз македонската народна песна, Рацин со моќта на својот мајчен јазик, воздигнат на степен на книжевен јазик, создаде книжевно дело кое во исто време пееше за малиот, обичниот човек, за неговото катодневие, но тоа во исто време зрачеше и значеше во нивните општо човечки универзални вредности и димензии. Кога се пеат македонските песни, еден силен, широк бран полн со неисцрпна мака и длабочина ни ја преплавува душата. Во нас воскреснуваат изминатите дни, тиха жалба и најскровените чувства на нашето срце. Сето она што можело во животот слободно да се каже, она што требало да се премолчи, сето она што морало да се преживее во себе, го нашло своето место во песната. Ако навлезем малку подлабоко, значи дури и во оние песни со социјална тематика, како што се Татунчо, Денови, Тутуноберачите, ќе видиме дека тука кај него, што е многу ретко кај социјалните поети, работи таа човечка суштина. Затоа тој може да ги напише елегиите за тебе, затоа ја напишува една од најубавите љубовни македонски песни Ленка. Затоа на крај краиштата тој може да влезе во една балада за непознатиот, каде што зборува за минливоста на човековиот живот, за тоа што е значи човеков напор, тој минлив кус живот да се исполни со некоја сврха и значење. Всушност, позицијата, свеста и совеста што Рацин како интелектуалец, како творец ја имаше, произлезе во кругот во тоа време, во непосредните денови пред Втората светска војна, кога веќе македонските автори своите творби ги создаваа на степен на книжевен јазик. Во тој круг беа Волче Нумчевски, беше Венко Марковски, Коле Неделковски, Мите Богоевски, Кире Димов, Малкире и редица други. Оценувајќи ја големината и значењето на збирката песни, полицијата презема акција за незино запленување и уништување, истовремено објавувајќи потерница за апсење на Рацин. Но белите мугри на Рацин веќе биле испратени и растурени низ Македонија, Југославија и Бугарија. По објавувањето на збирката, Рацин е повторно уапсен и подложен на тешки тортури. Тоа е време на голема сталинизација и болшевизација на комунистичката партија на Југославија. Време кога Јосип Броз Тито е во исчекување дефинитивно да биде потврден за генерален секретар на комунистичката партија на Југославија. Време кога се барат непријатели на комунизмот, меѓу кои се разбира Лав Троцки, еден од најголемите непријатели, и на голем фронт коминтерната и комунистичките партија, посебно комунистичката партија на Југославија и Јосип Броз Тито започнуваат борба против троцкизмот. Се отвора фронт за расчистување со левите интелектуалци, на чие чело стоел Мирослав Крлежа. Инаку Мирослав Крлежа се бори жестоко против сталинизацијата, против создавање на идеологизирана култура и уметност, се застапува за естетски вредности на културата, додека комунистичките партии слепо го прифаќа ждановизмот и смета дека треба културата да биде слугинка на пролетерската идеологија и на марксизмот. Иако се дистанцира од групата на Крлежа Коста Рацин, но тој изјавува дека можете да ме убиете, но никогаш јас не можам да напишам есеј и јавно да го објавам против мојот учител,
кој секогаш беше мојот идол и за чие и благодарение на чии печат и идеологија јас влегов во комунистичката партија на Југославија и станав човек. И така што Рацин одбива да ја спроведе оваа партиска директива. Подоцна следува и најтешкиот удар за него. Окринскиот комитет на Македонија донесува одлука да го исклучи, да го бойкотира Кочо Рацин. Поради неколку причини, меѓу кои како главна се наведува неговата средба со представникот на тогашната власт, скопскиот бан Жика Рафаеловиќ. Ние бевме известени партиски дека банот Вардарски го поканил Рацин да му ги печати, али да му ги печати на српски јазик. Ајде, то не беше тоа така, него после не и на српски јазик песните, него сам на српски јазик само ќе биде предговоро. А предговоро ќе го напиши банот или заменик на банот. И ние пак преку врска му советувавме на Рацин да не го прихвати тоа. И самиот Рацин во една средба со Димча Димитриски во неговите сеќавања му кажува дека мене ова работа, дека јас сум се продал на банот и потоа следеше бойкотот ми е на Калемија, инструкторите од Белград, а може би дел од прилепските комунисти. Втората причина била критиката и недовербата на Рацин во партиското раководство на Македонија. Тој таму разговарал со некои комунисти од Македонија. И пред тие комунисти рекол, абе каква партија, тие направиле некоја тезга сега, некоја дуќанче тезгав. Значи, со подигрување, со омаловажување. Самата партија Рацин ја нарекол кепенок или мало еснавско дуќанче. Ваквите негови пишувања во весникот Раднички тједник го иритирале раководството. Кога се упозори Рацин да ги одбие овај банот и помошникот на банот, тој прво рече дека дека ги прифаќа, нема да ги одбие. И на таа конференција се донесе решение за бойкот. Ме натераја јас да му го сообштам на Рацин. Пише, со него закажан состанок. И во тоа паркче, мало, тука дојдов и му кажав дека во случај да не согласува со партијата, тој добива бойкот. Рацин замолче. И ми рече, велиш бойкот? Да, реко, така ми реко е бойкот. Добро. Тоа, немаш, појте ни еден збор. Бойкотот, а тоа подразбира бойкотот на неговите другари, бойкотот од комунистичката партија на Македонија, односно комунистичката партија на Југославија, го прават длабоко повлечен, несреќен. Во Прилеп дури била донесена директива да се уништи збирката Бели мугри, бидејќи Рацин е партиски казнет. Но, благодарение на Лапи и на неколку членови од младинскиот кружек во Прилеп, биле сочувани дел од примероците на Бели мугри. Сето тоа се случува во неговиот најголем мисловен подем, со што бил нарушен и деградиран неговиот творечки замав и потенцијал. Се наоѓа во една бездна, нити напред, нити назад. Нема кај да се смести во Белград. Од секаде молк, никој од другарите не сека со него да разговара. Никаде не го вработуваат, нема што да јаде, прегладнет, гладува со денови. Во тие моменти, најтешки, најдраматични од неговиот живот, тој помислува дури и на самоубиство. Во периодот кога на Рацин се спроведуваше бойкотот, го сретнав и него во оваа работилница. Стоеше подпрен до зидот, сам, нем, замислен. Бев млада студентка, бруцошка и скоевка. И таа ситуација ме збуни, ражали и ме доведе до собствен конфликт, колку е моќна партијата, помислив. Тој,
великанот, кој дојде кај нас со бели мугри, стоеше сега до дзидот, речи си смален. Се поздравив со Коста Циривири. Му ја подадов раката и на Рацина, иако знаев дека не смеам, зашто директивата беше таква. Му ја стиснав раката, сакајќи да го охрабрам, го погледнав и го прашав како си. Во моите очи тој прочита нешто. Тие требаа да му кажат, дека и покрие тоа што не смееме да зборуваме со него, тој за мене и за многумина други како мене, постои во срцето, во мислите, во надежта. Случајно во тие многу сместувалишта кои ги наоѓа во Белград, влегува во една пекара на некој македонец, привремено да се прибери, и случајно до него го гледа еден од чираците која чита неговата песна «Ватромет» или «Огномет» песната која објавува 1932 година. Момчето воодушевено му кажува: «Гледајте, нам ни требаат вакви луѓе, гледајте каква големина». А самото момче не знае дека зборува со авторот на таа песна. И вика: «Тоа момче кое случајно ја читаше мојата песна «Огномет», мене ми даде огромна сила јас да не посегнам по себе си и една огрома волја дека треба јас да издржам во мојот пат». Јас лично не знаев, заправо не осеќав, не разбирав на кој човек тоа решение му го пренесува. Отпосле, откога и читав и песните, и која разбав, кој е тој, што е и како беше, право ти кажам, ми беше жал за тоа. Али нема тука жал. Тоа е речено така. Во тоа време, на Европа веќе изразено и се заканувала опасноста од фашизмот. Со паѓањето на Кралството Југославија под фашистичка власт, Рацин заминува во Софија. Тука се поврзал со двајцата македонски писатели Коле Неделковски и Волче Неумчевски и со членовите на македонскиот литературен кружок, формиран уште во 1936 година. Тој набрзо станува сведок на смртта на Коле Неделковски, а наскоро слична судбина доживеале и останатите членови на кружокот: Никола Вапцаров, Антон Попов и Романов, додека пак Коста Веселинов својот живот ќе го заврши во фашистички логор. Рацин се враќа во Македонија, каде што преминува во илегалност. По партиска директива заминува во Скопје, ангажиран за агитација и пропаганда на Покраинскиот комитет на КПЈ за Македонија. Тука станува дел од редакцијата која го уредувала и издавала Весникот Билтен, орган на Покраинскиот комитет. Во мај 1943 година заминува на планината Лопушник, каде во тоа време борбата против фашистичкиот окупатор ги достигнува највисоките размери. Тука се собрани голем број партизани, раководител од Централниот комитет на КПЈ, од Главниот штаб на Македонија, од Областниот комитет на Западна Македонија и други активисти од НОВ. Целиот офатен во таа негова поетска душа со еуфорија дека доаѓа денот на слободата, дека ќе имаме своја македонска држава, и сите тоа ние негови овие зборови кои тој јавно ги кажува со таков емотивен набој, може би делувале доста негативно и со критизерство кај Светозар Вукпанович Темпо, кај Добриорово и Радосавлевич. Значи, тоа беше време кога македонското прашање се канализираше да се реши единствено како југословенско прашање. А Рацин зборува за македонска држава во која ќе има процут на се, па и на македонскиот јазик, нација и така натаму, кое се сметаше за автономизам. Ослободен од секакви воени активности, Рацин се посветува на пишувањето. Се чинало дека лошите денови на прогони и тортура за него се завршени. Во печатницата «Мала земјена куќа», покриена со гранки и лисја, започнува да собира борбени народни песни. Подготвува една мала збирка во која што се вклучени повеќе песни, меѓу кои «Абре Македонче», со кој што сака да го покаже непокорот на македонскиот народ. Сака да го покаже, да ја покаже неговата револуционерна идеја. Решен е да докаже дека целокупното творештво на македонците може да се развива во револуционерна идеја, која што пак
подоцна ки придонесе за основање на независна македонска држава. Кога 43-та година заминува во партизани, тој уморно почнува да работи на македонска азбука. При тоа доаѓа во субдир со Светозар Вукманович Темпо, кој смета дека имате вие азбука, не е потребно да правите нова азбука вие македонците. Разговорите на таа тема со Светозар Вукманович Темпо обично започнувале тивко, а завршувале со расправија. Работата на Рацин на македонската азбука не му се допаѓала на Темпо. Тој го обвинувал Рацин за национализам, при што го убедувал дека негова основна преокупација треба да биде војничката обврска. Тоа представува голем шок и големо разочарување за Коста Рацин и тој изразува сомнение кон Добривор Радосавлевич, кон Светозар Вукманович Темпо, кон оние делегати и инструктори кои ги праќа Централниот комитет во Македонија за промакедонската линија да ја пренасочат кон југословенска линија, така што во овие рамки го прекоруваат Рацин зошто се залага за посебна азбука, бидејќи вика ти со ова пројавуваш националистички тенденции. Во приквечерината на 12. јуни 1943 година, работата за тој ден во печатницата била завршена. Заради безбедност, печатарските материјали се засолнувале во шумата. Рацин го исполнува договорот да замине во базата на 3-400 метри од печатницата, за да обезбеди вечера за четворицата печатарски работници. Тогаш се случува трагичниот настан, со кој македонската историја и книжевност ќе остане без еден од своите најголеми херои. Кочо Рацин умира, а неговата смрт до денес представува загадка. Официјалната верзија за загинувањето на Рацин се базира на неговата наглувост, која била последица од големите измачувања кои тој ги претрпел во многобројните затвори. Според оваа верзија, тој, одејќи кон базата, бил пресретнат од вооружената група партизани, негови другари. Тие, забележувајќи силуета од човек, која остава впечаток дека тоа е човек со пушка на готов спод наметката, го предупредуваат со извикот «Стој!». Бидејќи не се одзвал на предупредувањето, со еден истрел од пушката на Мино Миновски, Рацин бил погоден под ребрата на левата страна. Според официјалната верзија, се знае дека упатувајќи се до блиската земјенка, која што се наоѓала на 3-400 метри од нивната печатарска работилница, Рацин бил застрелен, пошто набрзо починал. Сомнежот кој што се појавил кај таа група луѓе кој што стреляле на него, односно еден човек кој што стрелал на него, е дека станува збор за непријателски војник, подготвен да пука. Меѓутоа, според подоцнежните сведоштва, сомнежите се однесуваат на тоа дека во тоа време непријателските единици се наоѓале многу подалеку од таа ослободена територија, партизанска територија на Лопушник. И било практично невозможно еден единствен непријателски војник да дојде тука на планината за да изврши некаков упат, десант, било што, некаква акција. Како втора точка од сомневањата, искажени од проучувачите на животот и делото на Кочо Рацин, тоа што е пукано на него од неколку метри, значи 6-7 метри, од непосредна близина. Станува збор за релативно мала далечина, за да не може да се препознае дали е непријателски војник или станува збор за партизан. Мино Миновски, според моје мислење, не е убиецот на Рацин. Човекот цел живот живееше со таа болка да биде жигосан како убиец на Рацин. Веројатно е тоа една режија која ја изработиле Светозар Вукманович Темпо, понатаму Страхил Гигов, Цветко Зуновски Абас, потоа Киро Георгиевски Дејан, според одредени искази дека тој директно го пушта Рацин да оди и така натаму, и дека сето тоа била една режија во која трагично загинува големиот македонски поет. Иако имало услови да биде пренесен до партизанската болница, такво нешто не било преземено.
Кратко време потоа бил закопан на местото каде што загинал. По војната, неговите останки биле откопани од лопушник и пренесени на гробиштата на заслужните граѓани во дворот на црквата Свети Пантелеймон. Во 70-тите години на минатиот век, моштите биле пренесени во криптата на спомен костурницата во Велес. Таму почиваат и денес. Сепак се појавиле сомневања дека неговата смрт е исконструирана поради неговите претходни несогласувања со делот членовите на Покраинскиот комитет, односно со видни комунистички активисти и неговото јавно несогласување со српските инструктори. Целта била ликвидација на Рацин поради неговите тврди промакедонски ставови, кои не кореспондирале со веќе зацврстената пројугословенска политика на тогашните комунистички првенци на партизанското движење во Македонија. Според сведоштвата на најмладиот брат на Кочо, Александар, за неговата смрт на Лопушник, семејството Солеви дознало дури по една година. Кога партизанските единици пристигнале во селото Лисиче, Александар и мајка му Марија, на магаре, натоварени со грнци, заминале да ги пресретнат. Тука го нашле Киро Попадичето, партизан од Велес, близок пријател на Кочо, кој ги тргнал на страна, ја прегрнал Марија и рекол: «Тетка Маре, вистина е. Кочо загина во јуни минатата година». Тој стоел голем број пишани материјали, кои што некои се зачувани, а некои не. Некои мистериозно исчезнале, меѓу кои повеќе тефтери, повеќе писма, повеќе записи. И интересно е што меѓу нив се наоѓала и поемата Сандански. Што и како се случува со овие материјали, никој не знае и останува едноставно мистерија. Неговото творештво на српски, бугарски и народен македонски јазик, без разлика дали станува збор за поезија или проза, изобилува со реални слики од макотрпното македонско секојдневие. Рацин поаѓаше од собствената традиција, од тлото на својата библиска земја Македонија, од традицијата на својот исто така библиски народ. Тоа Рацин совршено го соогледа. Тој создаде симфонија во која покажа за македонскиот јазик, македонскиот литературен јазик, дека не постојат никакви тајни. Тој може да ги изгрази и најсложените и најскриените чувства. Секое понатамошно истражување кое навлегува во неговиот интимен свет е голем плюс. Како тој, значи, Коста, апостолов Солев, во сите тие немирни, тешки времења, го наоѓа својот пат. И како тој издржува на тој пат, тоа е многу важно. И како издржувајќи на тој пат, тој создава малечка, ама многу, многу вредна книга на лирика Бели мокри. Според зборовите на писателот Оскар Давичо, Рацин спаѓал во групата на оние поети кои што можеле да го држат читателот од првиот до последниот стих. Стиховите беа така создадени што на вистина нивната поезија е поезија на цел еден народ, што нивниот поетски израз беше израз на ослободителната борба на тој народ, на маките, на болките, на страдањата. Несреќите, трагизмите и херојствата на цел еден народ одекнуваа од таа поезија. Со ваквата констатација се согласуваат речиси сите познавачи и проследувачи на животот и делото на Рацин. За него Блаже Конески ќе истакне: «Тешко не е да можеме да најдеме во нашата културна историја друга толку монолитна личност како Рацин». Во традицијата и континуитетот на нашето македонствување, животните и творечки врвици на Кочо Рацин формира едно прекрасно, неповторливо совршенство. Совршенство на етичко и естетско единство, на мера, која во исто време го постави на вага изравнувањето меѓу субјектот, Кочо Рацин, чие име представува синоним за македонците и за Македонија, и обратно. Кога говориме за македонците и за Македонија, тогаш не можеме а да не помислиме и на нашиот Рацин.